На денешен ден, 17 октомври 1878 година, во Кресна почна Кресненското востание, попознато во историјата како Македонско востание. Ова востание го означи почетокот на остварувањето на македонските цели за национална и социјална слобода преку национално-револуционерни борби. Водечки стратег на Македонското востание бил Димитар Поп Георгиев, наречен Беровски, кој воедно бил и началник на штабот на Македонското востание. Овој штаб бил национален, воен и политички фактор, што се гледа и од неговиот печат, на кој недвосмислено стои: Македонско востание, 1878 година, што јасно го определува националниот карактер на самото востание. Востанието било задушено пролетта 1879 година, но со тоа не престанале обидите на македонскиот народ за создавање сопствена држава. На денешен ден, 17 октомври 1912 година, почна Првата Балканска војна меѓу Србија, Бугарија, Црна Гора и Грција од една страна и Турција. Таа се водеше најмногу на територијата на Македонија, со големи разорнувања и жртви на македонскиот народ, кој, очекувајќи дека ќе се ослободи од петвековното османлиско ропство, активно учествуваше во оваа војна, како и во Втората Балканска војна. Но и по завршувањето на двете војни, територијата на Македонија беше окупирана и распарчена меѓу Бугарија, Србија и Грција.